Мојот град, пријател на младите, е насловена тркалезната маса која денеска се одржа во Струмица. Станува збор за проект организиран од страна на Младински сојуз од Крушево, а поддржан од УСАИД. Целта на истиот е развивање на способности кај младите луѓе, претставници на граѓански организации и локални младински совети од Крушево, Струмица и Општина Центар Скопје, во насока за ефективно да ги евалуираат локалните младински политики и услуги во нивните заедници, да промовираат охрабрување, учество, активен ангажман и поддршка во процесот на креирање на младински пријателски градови. Крајната цел на проектот е да се предложат сет мерки до носителите на одлуките во трите општини и да се развијат иницијативи за лобирање кои би биле директно насочени кон развој на младински пријателски градови. Проектот Мојот град, пријател на младите или Youth Friendly City е проект кој што таргетира три општини во Република Македонија, односно општина Струмица, општина Крушево и општина Центар во Скопје. Целта е да се обучат младите, да можат ефективно и ефикасно да ги евалуираат младинските политики и стратегии во нивните општини со цел овие три општини да добијат што е можно попријателска димензија кон младите луѓе. Досега, во текот на овие изминати 6 месеци, имавме една обука во Крушево, во која што учествуваа 30 млади луѓе, од каде имаше 10 претставници од општина Струмица. А потоа имавме една фаза на мапирање, каде сакавме да произведиме конкретна мапа на тоа колку една општина е пријателски настроена кон младите. Работевме според четири индикатори, односно финансиска поддршка, инфраструктура за млади, младински совет и локална младинска стратегија. Од досегашната мапа на општина Струмица заклучивме дека општина Струмица од трите општини е најмногу развиена, но дека сѐ уште има што да се работи, дека потребни се дополнителни, нели, реформи со цел локалните младински политики да станат што е можно поразвиени и младите луѓе да станат што можно поактивно вклучени во процесите на донесување на одлуки на општинско ниво. Проектот на младите го поздрави и градоначалникот на општина Струмица Коста Јаневски. Ние, што ја водиме општината, заедно со Младински совет Струмица, имавме заеднички стремеж да создадеме општина по мерка на младите и заедничко ни е задоволството дека успеавме во тоа. Но тука нема да застанеме. Напротив, се водиме од тоа дека соработката што дава добри резултати треба да се негува и продлабочува на взаемно задоволство. Убеден сум дека и учеството на овој проект, преку неговите постулати и цели, но и со размена на идеи и искуства на млади крушевчани и младите струмичани, ќе биде во функција на таквите наши намери. Ако мотото на овој ваш проект е „Мојот град, пријател на младите“, тогаш верувам и во реципрочноста на истиот, која би гласела „Младите пријатели на мојот град“. Со надеж дека бенефитите од проектот нема да изостанат, ви посакувам успешна и плодна тркалезна маса. Проектот почна во ноември, а ќе трае до јуни 2018 година, со поддршка од УСАИД, проект за граѓанско учество.